Kiryat Elizier во Хаифа, каде што за тимот на Хапел Кирјач Мона настапува Дарко Тасевски и постигна еден прекрасен погодок уште на стартот меѓу првите од овие 6-7 погодоци во третата минута. Ќе го видиме уште еднаш првенецот на Тасевски, меѓутоа сепак не доволно, Кирјач Мона да слави победа на Спарта Прага, 1-1 во 24-та минута. Леони Квеуке, пошто овие не има реков 12 и веќе обезбедено 8 на 16 финале, Спарта 7, Шмона 2 и Атлетик Билбао 1 бот.